Под мотото „Заштитени заедно“ од денес започнува неделата на имунизацијата. Вакцинацијата е важен сегмент за зачувување на целокупната здравствена состојба во едно општество, алармираат здравствените работници, кои денес уште еднаш упатија апел до сите родители внимателно да ги следат вакциналните картони. И Министерството за здравство даде налог да се проверуваат сите вакцинални картони, значи од 0 до 18 години, кај децата кои што подлежат на редовна вакцинација. Ние веќе започнавме, во минатиот месец ги поминавме, значи 14-та, 15-та и 16-та година, ги детектиравме дечињата кои што не се вакцинирани и сите родители ќе добијат покани на домашна адреса. Исто апелирам до родителите и тие да ги отворат вакциналните картони, да видат која вакцина ја нема примено детето и да се јават на вакцинација во службата за вакцинација. Антивакциналните кампањи ги дадоа првите негативни резултати. Последните три години расте бројот на родители кои не ги вакцинираат своите деца. Во Штип процентот на имунизација е 82, а во соседните држави и под 40 одсто. Родителите најмногу се плашат од ММР вакцината против морбили, заушки и рубеола, за која се претпоставува дека предизвикува аутизам. Родителите чии деца не се вакцинирани ќе се соочат со големи казни пропишани со закон. Во општина Штип околу пет-шест дечиња воопшто не ги примиле своите вакцини. Сите тие деца кои што ги немаат примено вакцините и кои што нема да се повикаат на пратената покана од страна на вакциналните тимови, ќе бидат упатени кај Државниот инспекторат, здравствен и санитарен инспектор, кој што понатаму постапува по тоа и ги упатува до, значи им дава рок за да ја извршат вакцинацијата и понатаму си има надлежни институции. Министерот за здравство Венко Филипче најави дека од следната година се воведуваат и две нови вакцини во календарот за имунизација, кои ќе бидат задолжителни, а дел од вакцините ќе бидат заменети со нови. Според здравствените власти, благодарение на вакцинацијата на годишно ниво се спречуваат околу 2,5 милиони смртни случаи во светот, а се намалуваат и трошоците за лекување на одредени болести.